Неделната водена хаварија и ургентниот проблем со немањето вода, јавното предпријатие Исар го принудуваат итно да размислува за стратегија како повторно да не се соочи со гневот на граѓаните. Одговорно раководство за овој проблем да не се повтори, нама се седнува уште денес. Значи, без да се случи овој проблем што се случи ова хаварија, нормално е дека кога се навлегува во една проблематика, нормално е малку да се размислува по далекосежно. Во секој случај размислуваме сето тоа да го решиме, бидејќи вака повеќе не може. Паралелно со ова, водоводната мрежа со која менаџира Исар собра длабок старосен стаж и веројатно сега е моментот кога треба дефинитивно да се започне со етапно менување на цевките. Уште со самото моје доаѓање, у консултација со градоначалникот, ние започнавме да размислуваме за градење на, односно реконструирање на застарените водоводни линии. Како што видовте и од самиот проблем што настана вчера, односно завчера, дека тоа е водоводна линија која што е стара околу 50 години. Сепак ова чини многу пари, бидејќи станува збор за милионски суми во евра и прашање е како и дали Исар може нив да ги обезбеди. Ние ќе направиме таква стратегија за едната година да обезбедиме преку општината, да обезбедиме средства и сите тие главни линии кои што се застарени, азбестни, неупотребливи во светот, се сврнени повеќе деценија од употреба, заедно со општината да ги санираме, да ги реконструираме и се надевам со дотурот на вода што ќе доаѓа од Злетовица дека Штип во наредните 30 години ќе нема такви проблеми. Колку е ургентна потребата од замена на мрежата, аргументира и фактот дека цели 42 километри од неа се уште се азбестни цевки, што е огромен ризик по здравето за сите. Очигледно Штип е принуден да бара решение кое сега се наметнува како едно од приоритетните. Инаку, на водоводната мрежа се приклучени околу 90% од граѓаните. Вкупниот број на приклучоци изнесува 12.791, од кој 11.975 се за домакинства, а 806 се за индустрија. Должината на водоводната мрежа изнесува 125 километри и е со следнава структура. Челечни цевки се 3,75 километри, лиено железни цевки 1,25 километри, азбест цементни цевки 42,5 километри, пластични цевки 23,75 километри, поцинковани цевки 53,75 километри.